и членството и генерално граѓаните се задоволни од она што како опозициски пратеници го сработевме изминатиот мандат, издржавме притисоци. Очигледно. Па нашите внатремпартиски процедури не се само преку раководството, постапката трае од базата па до раководството, ова се само формални. Ама се знае на крај кој пресекува за листите. Па кај нас еве пресекува Централниот комитет кој што го има последниот збор со гласање, така што она што е битно дека издржавме на своите ставови, на своите политики и покрај сомнежите кои што ги има во одреден дел и во јавноста и во медиумите, меѓутоа издржавме на тој пат, покажавме дека можеме чесно, одговорно, достоинствено да ги браниме позициите на Република Македонија, ставовите на нашите граѓани и скоро целата пратеничка група од актуелниот состав е на новите пратенички. Генерално имавме притисоци секојдневни, од спинови, од лажни вести, од Како ли ќе биде во клевети. кампања? Замислете, прв пат во